Dobro večer. Vi blagodaram što ste su nas u centralni teresti. Na početok naslovit. Filmski grabež Vokumanovo. Uapseni dve lica, koji zapreja vozilo, odzedoa torba so pari i zapalija Range Rover. Možna li je politička kriza po izborite? Zašto opse ja oceni Makedonija kako krevka demokratija? Što je presudno? Zašto Makedoncite vo prosek živeat pomalku v odnos na prosek od Evropska unija? Životni standard je podruk tamo. A možda i vazduh od da je? Kvalitet na životot. Sve ima svoje. Kako predizborno pozicioniranje na Дуин, но и како пиар чекор, дел од аналитичарите го толкуваат вчерашниот повик на Крешник Бектеши, тие што ќе ги загубат изборите да се повлечат од политиката. Колку пак е загризувачки извештајот на ОПСЕ за можна дестабилизација поврзана со изборите. Михела Димовска со деталите. PR тактика пред изборите или повик за политичка одговорност, што стои за тврлената ракавица на министерот Крешник Бектеши до политичките партии, тој што ќе изгуби на изборите да се повлече од политиката. Според политичкиот аналитичар Петар Арсовски, предизвикот на Бектеши е дел од предизборниот фолклор со цел кампањата да се направи поинтересна и не треба да се сваќа пресериозно. За Сафет Бишевац пак изјавата е повеќе слојна и може да се гледа и од аспект на обид на Дуи да го хомогенизира нивното гласачко тело предизборно, но и обид за превласт во партијата доколку ги загубат изборите. Прашање е на вистреноста на партиите како на кој начин ќе одговорат, дали некоја со подобра реторика или некоја со контрапотек, но не треба да ги гледаме како стожерен елемент на кампањата или на политичките наративи на партиите. Сепак, намената на таа изјава е да направат пиар покривање, да ја направат кампањата поинтересна и не верувам дека било кој од оние, ниту што понудиле, ниту што прифатиле, навистина би се откажале од политиката ако ги изгубат изборите. Тоа навистина може да биде свилен гајтан и за Социјалдемократскиот сојуз како практично сигурен губитник на овие избори, судејќи според анкетите, но ја отвара дилемата дали сите исто така ја отвора дилемата дали сите во Дуи практично го сметаат лидерството на Али Ахмети за неприкосновено. Веројатно, како што покажува и делењето на Дуи, првенство огнената група, така се чини дека и во ова што остана во Дуи постојат луѓе, јуноши, политички, кои сметаат дека кај Али Ахмети веќе се чувствува замор на материјал. Во однос на извештајот на ОПСЕ и ОДХР за изразената загриженост за предизборниот амбиент во Македонија, поради значително зголемување на националистичката реторика и опасноста таа да резултира со тензии, Арсовски и Бишевац очекуваат, како се наближуваат изборите, да се заострува реториката. Етноцентрична реторика може да гледаме и мислам дека ќе гледаме повеќе на изборите, но дали таа ќе превесне во националистичка или ксенофобична, тоа допрво треба да го видиме во текот на кампањата и имајте предвид дека секогаш пред кампањите ние сме имале засилени национални пораки кои потоа стивнувале кога ќе завршат. Може само да се заотрува од ова што сме сведоци денови, но за мене тоа е и нормално, бидејќи ние и сме навикнати на таква реторика, особено во предизборни периоди. Што се однесува до оценката на ОПСЕ и ОДР, ја ве посетувам дека секогаш тие изборите кај нас ги оценуваат како добро спроведени, добро организирани, но никогаш целосната оценка не била фер и демократски. Тоа кажува доста. Инаку ОПСЕ и ОДХР ќе започнат со работа на 21 март, каде на пресконференција ќе ги најават сите активности поврзани со изборниот процес. Во земјава тие доаѓаат со 24 долгорочни и 300 краткорочни наблюдувачи. Можна ли е сепак политичка криза и зошто ОПСЕ Македонија ја оцени како кревка демократија? Од коалицијата Вреди бараат одговори од Бујар Османи. Бујар Османи е должен да објасни зошто е ваквата оценка на ОПСЕ и второ, исто така многу важно, врз основа на какви анализи и аргументи Бујар Османи во 2023 година оценил дека изборите во Северна Македонија може да предизвикат дестабилизација.
кој му ги дал овие информации и зошто тој не ги споделил на транспарентен начин со јавноста досега. Ова е неминовно го наметнува прашањето дали Дуи спрема терен за да предизвика постизборна политичка криза за да може техничката влада на Талат Џафери да си продолжи својот технички живот. Партијата на пензионерите повторпат застанува зад кандидатурата на актуелниот председател Стево Пендаровски. Тој пак денес одговори жестоко на критиките упатени на негова адреса. Ивана Стојановска со деталите. Актуелниот председател и кандидат за втор мандат Стево Пендаровски со низа критики кон политичките опоненти, критикувајќи го нивниот избор за носители на пратеничките листи, првите луѓе во ресорите, но и опозицијските пратеници. Порача дека ВМРО-ДПМНЕ немале ништо ново во политичката понуда, поразлично од она што го нуделе и пред 2017-та, кога Македонија била изолирана земја. Осврнувајќи се на црниот понеделник и случувањата од 27 април во собранието, порача дека пратениците од ВМРО-ДПМНЕ не само што не застанале во одбрана на нивните колеги од СДСМ, туку партијата сега предлага и кандидат за председател што има намера да ги амнестира оние кои ги тепале народните избраници во 2017-та. Има рехабилитација на луѓето кои се во затвор во моментов за 27 април, некои од нив се во калкулација да бидат носители на листи и кандидати за пратеници. Може ли да замислите? Пратеник не заштитува свој колега пратеник, туку им помага на насилниците кои влагаат во собрание. Нивниот политички представник и кандидат велики ги амнестирам, а нивното политичко раководство сака да ги предложи за кандидати, за пратеници, тие што влегува од надвор. Разликата помеѓу владењето на СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ е според Пендаровски е огромна, а за секојдневните соопштенија од ВМРО-ДПМНЕ е насочени кон него. Порача дека се само пропаганда со која партијата им ги полни главите на граѓаните во пресрет на изборите. Некаде во некои ситуации можело и подобро. Но стратешки грешки немало, крупни грешки немало. Немало грешки кои можат да не коштаат, да не кажам држава, ама да не коштаат значаен степен од развојот. Во економијата, во демократијата, во човековите слободи и права кои се битни. Ваквите пораки Пендаровски ги упати од конвенцијата на партијата на пензионерите која му даде подршка за уште еден председателски мандат. Велат дека повторпат застануваат зад неговата кандидатура, пред се поради неговата силна посветеност кон НАТО и Европската унија. Тој немаше никаква мрлја во при извршувањето на функцијата, никакви стратешки грешки, никакви корупцијски афери, никакви афери за непотизам, клиентизам, коронизам и така натаму. И мислиме дека, како и досега, успешно ќе настави да извршува ова функција. Освен Пендаровски кандидатури зиден шеф на државата, преку 10.000 граѓански подписи обезбедија и Гордана Силјановска, Бујар Османи, Арбен Таравари, Максим Димитриевски, Стефчо Јакимовски и Билјана Ванковска. Нивните кандидатури треба и официјално да бидат потврдени од ДИК за 5 дена, односно до 20. март. Лидерот на СДСМ Димитар Ковачевски смета дека ВМРО-ДПМНЕ не нуди вистинска алтернатива околу Европската иднина на Македонија. Тие се експертски манипулатори. На тоа ги научи Груевски. Тие нема да мрднат ни милиметар кон Европската унија исто како што не мрднаа. И кога нема да има никаков прогрес, не само што нема да си ја признаат грешката, не само што нема да кажат дека лажеле, тие исто како Груевски ќе ги обвинуваат сите и на крај ќе обвинуваат и Европската унија. А ВМРО-ДПМНЕ и денеска имаат критики за шефот на државата. Велат на Македонија не и треба председател кој ќе биде понизен пред странските представници, туку пред народот. Со љубави за Бојко стасавме до вето за Европската унија од Бугарија. Некако љубовта на Пендаровски невозвратена. Пендаровски, наместо со достоинство и со интегритет да ја застапува државата и да ги гради односите, тој со понизност и несериозност ја руши сликата за земјата. Од големата љубов на Пендаровски со Бојко, остана корпата која ја доби од бугарскиот политички врв и бугарскиот диктат. Што е пресудно?
Зошто македонците во просек живеат помалку во однос на просекот во Европската унија? Животниот стандард е подруг таму. А можде и ваздухот да е? Квалитет на животот. Све има свое. Од понеделник и дечињата со три примени дози на ДТПР вакцината ќе можат да се вратат во градинките. Иако е викенд, по последната препорака на Комисијата за заразни болести, голем број родители денеска ги однесоа децата на вакцинација. Деталите од Сандра Спасовска. Родителите и денеска растрчани по вакциналните пунктови за да ги вакцинираат своите деца со ДТПР вакцината. Иако последниве денови е намален, сепак интересот за целосна имунизација на дечињата и натаму го има, велат докторите. Доктор Бети Гелечевска-Илковска од вакциналниот пункт Букурешт вели најголем е бројот на дечиња кои изминативе денови се носат на ревакцина. Но вели, загрижува фактот што изминатиот период имало и случаеви на деца на возраст од 4 или 5 години кои досега воопшто не биле вакцинирани, па кај нив допрва почнува процесот на имунизација. Докторите апелираат родителите на време да ги вакцинираат своите деца. Изминатава недела, значи интересот беше зголемен за вакцинација со ДТПР вакцина. Последниве денови е поднамален, меѓутоа се уште исто така е голем бројот на дечиња кои што доаѓаат да се вакцинираат. Поголем е бројот на тие што доаѓаат за ревакцина. Веројатно, значи третата доза е примена, нели останала ревакцината поради која што нели не се случува оваа епидемија која што е веројатно подзаборавена ради подложувањето нели на вакцината со МР. Според лекарите загрижува и фактот што опфатот на вакцинирани деца со МР по вакцината во земјава и натаму е мал. Апелираат за да не ни се повтори епидемијата со морбилиот пред некоја година, децата редовно да се вакцинираат и со оваа вакцина. Интересот за МР си уште е значи мал, акцентот повеќе ставен на оваа ДТПР вакцина. Меѓутоа јас апелирам до родителите и ги повикувам родителите да се ги донесат да ги вакцинираат своите деца, значи и со МРП вакцината, за да не ни се повтори нели епидемијата од 2018-2019 година. Согласно последната препорака на Комисијата за заразни болести, од понеделник децата со три примени дози вакцина ДТПР во последните 6 месеци ќе бидат примени во градинките, но во наредните 6 детето да се ревакцинира. Дополнително на родителите им порачаа и да не ја пропуштаат вакцината за МРП. По синокешниот филмски грабеж во Куманово, уапсени се две лица од селото Буковиќ, Скопско, на 28 и 32 годишна возраст. Двајцата се сомничат дека синоќе околу 20 часот и 20 минути на улицата Доне Божинов во Куманово. Со Ренч Ровер со скопски ознаки удриле во Фолксваген Пасат, кој го правувал 63 годишен маш од Куманово, при што пукале во него и му одзеле торба со пари. Подоцна го запалиле нивниот Range Rover. Од МВР велат дека по документирање на случајот ќе биде поднесена соодветна пријава. Актуелното секојдневие, економската ситуација, но и стресот се дел од причините што македонското население има покус животен век од тој на граѓаните во Европската унија. Таму во просек се живее 80, а кај нас 73 години. Дејан Трајковски. Македонците во просек живеат по 73,2 години или 7 години помалку од граѓаните на Европската унија, покажа последното истражување на Евростат. Тоа се должи на неколку фактори според првиот човек на Државниот завод за статистика Апостол Симовски. Тој вели, пред се населението интензивно старее поради миграцијата на младите, а тука си секојдневните стресни ситуации кои ги поминуваат граѓаните. Смета, доколку во земјава има порелаксирано економско и социјално секојдневие, животниот век би се продолжил, а по добрите услови би придонеле и кон забавување на миграцијата. Ке нема фактор што не влие и врз очекуваното трајање на живот, односно животниот век, се развива прво по добрите економски услови и она што е најважно намалување на стресот, бидејќи стресот е денес, за жал, предизвикател на различни заболувања, кои пак крадат живота, особено кај кардиоваскуларните заболувања. Повисокото ниво на образование, поквалитетен живот воопшто, генерално поквалитетен здравството пред се, бидејќи тоа е фактор кој што го продолжува
животот особено кај постарите генерации и они кои за жал не се собираат со разни болести и слично. Со слично размислување и граѓаните, константниот стрес наметнат од животот во земјава според нив е причина број 1 зошто се крати животниот век. Без парица, лоши услови за работа, како и нефункционалноста на системот со кој се соочуваат од ден во ден. Па све повлекува стресот. О, стресот е прва лига кај нас. Тука се многу елементи споени. Животниот стандард е подруг таму, тука кај нас е друг животниот стандард. А може и ваздухот да е? Квалитет на животот. Све си има своје. Работам многу изработен, као јас 73 години. Све си има своје време. Посебно тешко е за младиот човек во земјава, велат дел од оние кои ги анкетиравме, бидејќи меѓу другото едно семејство со мали деца месецот поради ниските плати го преживува, а него живее се жалат тие. Брзиот нездрав живот, а константните нервози, проблеми, кај финансиски и општо и фамилиарни проблеми, сето тоа доаѓа до нервози, кратење на животниот век. Епа првично, еве ја како млад човек, првично платите не се многу мизерни за да може да обстанеме како фамилија. Првен платите треба да не се зголемат. Земјите од Европската унија имаат зеднички просек од 80 години, а најкраток животен век според Евростат има во Унгарија 74 и Бугарија 72 години. Најдолг животен век во ЕУ имаат граѓаните на Шпански Мадрид со просек од 85 години, а потоа следува Тренто во Италија, Ил во Франција и Стокхолм од Шведска, сите со просек околу 84 години. Генерално во сите земји жените имаат подолг век од мажите, разликата некаде е помала, а некаде драстично поголема. При претрес во Скопје полицијата пронашла околу половина килограм хероин. Приведен бил дилер. Вчера околу 11 часот на подрачјето на Газибаба, полициски службеници од единицата за интервентна единица при СВР Скопје привеле 21-годишник, откако кај него биле пронајдени и одземени 37 пакувања хероин и марихуана. Подоцна со судска наредба бил извршен претрес во неговиот дом, при што исто така биле пронајдени и одземени повеќе пакувања хероин, марихуана, 4 дигитални ваги и други предмети за кои постои сомнение дека потекнуваат од кривично дело. Осумничениот добил пријава, а судија на претходна постапка одредил притвор. Дел од образовните институции во земјава ги раководат несоодветни и необразовани кадри, обвинуваат од независниот синдикат на Државниот просветен инспекторат. Дел од образовните институции во земјава ги раководат несоодветни и необразовани кадри, а таков е и случајот со Државниот просветен инспекторат. Обвинуваат од независниот синдикат на оваа институција. Тврдат дека сегашниот виде директор Халил Фератов и покрај укажувањето на ДКСК до владата дека не ги исполнува критериумите за оваа работна позиција, трипати еднозначуван за виде директор. Дел од тие критериуми кои што треба да ги поседува, ги нема. Односно дека минимум 5 години кои што треба да ги има во образованието, го нема тоа. Се соочуваме со раководниот кадар, односно извршниот директор, не е она што треба да биде. Токму ради тоа и имаше и кои што и други работи кои што ги произнесува на седницата, ќе бидеме будни и ќе ги следиме сите негови работења, да работниците да ги уживаат сите права како што е и зацртано во синдикатот. Веде директорот Фератов за Канал 5 вели, обвинувањата доаѓаат од нерепрезентативен синдикат кој не е ниту регистриран со седиште во Државниот просветен инспекторат. Во однос на реакцијата на независниот синдикат на просветен инспекторат со седиште во Сопиште дека не сум соодветно лице за директор на ДПИ, ви информирам дека станува збор за вршител на должност именуван од страна на владата на РСМ, а не за функција избрана на јавен оглас. Од синдикатот најавија дека во следните неколку дена ќе испратат дописи до сите надлежни институции и очекуваат тие да ги превземат соодветните чекори. Според нив, недозволиво е образовна институција да биде предводена од како што обвинуваат неквалификуван кадар. Тоа беше се. Пријатна вечер.